Јас сум Снежана Трајановска, повеќе од 20 години работев во Министерство и сѐ уште работам во Министерството за внатрешни работи како полициски службеник во областа на гранично работење, миграции, реадмисија и така натаму. Во последната безмалку една година на позиција сум директор на Регионалниот центар на Регионалната иницијатива за миграции, азил и бегалци. Како меѓувладина организација покриваме неколку важни и актуелни области од нашето секојдневно живеење, а тоа се миграција, азил, бегалци, трговија со луѓе, визно работење, реадмисија, интеграција на мигранти и така натаму. Она што е многу битно за жени кои што се наоѓаат на раководните позиции, тоа е што овој вид на програми ни овозможува унапредување на знаењата, на вештините и подобро справување со сите предизвици во нашата работа. Пред извесно време прочитав некаде дека за да ја направиме промената која што ја посакуваме, во суштина важни се неколку ситници. Научи, примени, втурни се во промената, имплементира ја, односно спроведи ја. Токму тие работи ни овозможи оваа програма, која што беше и главна мотивација за да се пријавам и да учествувам во обуката. Водени од прекрасните организаторки Ирена, Викторија и Бланка, имавме можност во текот на овие денови, како и на онлајн сесиите кои што се дел од оваа програма, да научиме многу работи, пред сѐ основни работи кои што ќе ни помогнат да полесно се справуваме со предизвиците и како во професионалниот, така и во приватниот живот.